Ќе ми прејдат: „Саво, вие сте легенда на Скопје.“ Другарството и среќата заедно идат. А многу значи од срцето што ќе направиш, тоа останува за секогаш. Тоа се спомените на животот и све. Одувек сум бил и као дете ме привлекувала ноќниот живот. Даре Џамбаз го осети дека имам во себе за угостителство. Тогаш имавме три планинарски доми: Долно Водно, Средно Водно и Горно Водно. Да те поставам за директор да бидеш. „Саво, ти си да отвориш надвор, кафиќи да отвориш. Ајде. Карши Градежен факултет.“ Седнавме доле и ајде го крстиме дуќанот како се вика. Горан Стефановски, „Извор“ или така нешто. Сабина Ајрула вика: „Било како да го крстиме, сите ќе го викаме кај Саво.“ И стварно така остана. Ја го крстив „Клуб на уметници“, а сите викаа кај Саво. Масите беа по 10 души. Огромни маси. Стевче, познат на скопјаните, свиреше староградски песми, романси. Пошто беше Техничкиот факултет тука и Градежен, од сабајле студентите беа тука. Често пати викав: „Кој има индекс, има пијачка џабе.“ 100 души унатре, нема никој индекс. Ја чекав 15 дена, 15-тиот ден, сите документи, пари, едно, друго, еве, јас си одам вечер за Белград. И отидов за Белград. „Врати се со кого сакаш, само да се вратиш.“ И се вратив со жена ми. Тогаш сме живееле во мали станови, што да кажам. Скопје би било, не можам да ви кажам, сега, тогаш и сега не може да се упореди. Дали другарство, дали ноќниот живот, дали нема врска со сегашното Скопје. На отворањето, Драги Костовски е пред умирање, викам: „Гешо, нема да се љутиш, викам, да му го направиме ќефот на Драги Костовски да го отвори бифето.“ Само ич, арно ти текна. Со лента црвена, со сечење на лента и така даље, до 3 сат сабајле останавме. Ефтен беше, убаво. Атмосферата не можам да ви ја кажам, али не е заслуга само моја. Заслуга и гостите што доаѓаа. Некогаш останувавме до 3 и во 3 сат чим ќе пуштим Едит Пиаф, сите знаева, се облакаа и си одеа. Тоа беше знак за одење. Унатре маш да има 100 души, а и надвор имало 100 души. Кога го затворив кафиќот карши Градежен факултет, професорите вика: „Сега кај нас ќе прејдеш.“ И го отворив. Исто, 5 години тамо работев со студентите. Не можам да ви кажам, со млад свет, а ја ипак постар, така го доживував, така весело и беше. И стварав увек атмосфера. Имам внука, Доротеја, Саво и Саша. Тие ми попунуваат, ми прават, ми помагаат во моите години, а праунуката е виртуоз, не знам што да кажам за праунуката. Пак би ги поздравил сите што се сеќаваат на убавото време и кои ќе се сретнеме, ме освежуваат, ми прават задоволство и ме враќаат назад како бил животот порано.